И поздрав на сите денеска! Ке правиме втора епизода од ТОП 10 омилени јутубери. 11-тиот мој омилен јутубер е Андреј прави влогови. Ево на мојот канал. Снимаше кросбар челендж. Дванаесеттиот мој омилен јутубер е Бови Битбокс. Еве. What the fuck, камбаната чука. 13-тиот мој омилен јутубер е Винкот МКД. И како се пишуваше? Мислам дека е така, да. Не, е много мегал. Еме го на кодот канал. Много добри видеа прави со Бои Битбокс. И така, 14-тиот мој минен јутубер е Блод Мастер. Еве. Ово многу ми се допаѓа. Снимам Minecraft Maker и такви работи. Затоа ми се допаѓа, иначе за другото. Не. 15-тиот мој омилен јутубер е јутуберот што има најмногу субскрајбери на светот. Тоа е PewDiePie. 47 милиона субскрајбери. What? Покемон Го. Ева го неговиот канал. 16-тиот мој омилен јутубер е The Gaming King Сијата. Oh fuck. Ego. Значи тоа е The Gaming Gear. Со The Gaming M. Тие имат само две видеа. Добри им се. И тоа е. 17-тиот мој омилен јутубер е Insane. Снимаше клип пред 34 минути. Започна нова игра. Тоа е Batman. Много ми се допаѓа таа игра. И затоа го сакам. 18-тиот мој омилен јутубер е Милош Хаде. Ја го неговиот канал. Снима GTA 5 трки со кика. И така, 19-тиот мој омилен јутубер е G-Bros. Има 33.000 субскрајбер, што не се малку. Дваесеттиот канал и последниот канал е Адмен Бро. Многу добро снима. И тоа беше тоа епизода, се надам дека ви се допадна, ако да лайк и субскрајб. Ние се гледаме во рената и очекувајте Патос челендж.